на конкурсот на ФДУ, не се плашав дека нема да бидам примена поради тоа што сум ромка, туку се плашав од самиот факт дека не сум нечие дете. Емра Куртишова, актерка, миленичка на македонската публика. Таа е една од малкуте ромски уметници ангажирани во националните културни институции во земјава. Додамо стигнала зашто решила да тргне по пат спротивен на стереотипите. Многу работи во животот пропуштаат токму поради нивната национална припадност, ради стравот. Секогаш на ум го имаме она, знаете, па ние сме роми, па како ќе не прифатат. Познавачите на обществените состојби укажуваат дека голем дел од предасудите кон ромите настануваат поради непознавањето на нивната култура. Кога еден народ нема своја култура и не може да истакне својата култура пред останатите, останатиот народ креира стереотипи и дискриминација за истиот. Ние се соочуваме со голема дискриминација во Република Македонија затоа што практично луѓето не знаат за нашата култура, не знаат кои сме ние, се уште живеат со тие стереотипи и предрасуди. Според податоците од Министерството за култура, во националните институции се вработени вкупно 34 роми, уметници и технички персонал. За активистите тоа е далеко доволно. Бараат поголеми чекори. Културен дом, без разлика каде да е изграден, дали во Шуторизари, како најголема ромска населба, дали во центарот на Скопје, дали во некој друг град, ни треба културен дом кој што ќе ја афирмира, ќе ја негува и истовремено ќе ја сочува ромската култура. За сека главен начин за институционална подршка, се конкурсите за проекти од национален интерес во културата. Нашата земја е мултикултурна. Вредност која сите заедно мораме да ја негуваме и почитуваме. Во тој контекст е и поддршката на проектите кои се одобрени во рамките на годишните програми на Министерството за култура по дејности кои се однесуваат на поддршка, презентирање и промоција на ромската култура во нашата земја. Сепак, не е одсутно и мислењето дека прогресот зависи и од самата ромска заедница. Треба промена кај нас самите, ние треба да си поставиме милион прашања и да изнајдеме одговор на сите тие прашања, а не да чекаме и да сме си во некоја така удобна ситуација, каде што ќе чекаме од другите. Поддршката на културната разноликост е еден од главните постулати во новата агенда за култура на Европската Унија. Од Северна Македонија се очекува да ја следи таа агенда. За Гласот на Америка од Скопје, Тоше Огњанов.